Сопутури од пред 100 години и опинци кои се носеле уште пред Димитар Узунски да се роди. Ова беа коментарите на жири комисијата при доделувањето на наградите на фестивалот за изворен фолклор Гајда во Селуњово за фолклорната група Копачка од село Драмче. Со прва награда за најавтентична и оригинална носија се закити Копачката на овој фестивал, што се одржа минатата недела во село Ињево Радовиш. Фолклорната група Копачка на фестивалот Гајда покрај сорото Копачка се представи со повеќе автентични настапи, меѓу кои настапот на женската група насловен како Попредулка, оставајќи голем впечаток кај публиката. Фолклорната група Копачка од село Драмче и годинава ја реализира годишната програма Копачка 2012, финансирана или субвенционирана од Министерството за култура на Република Македонија, а подпомогнена од градоначалникот на Општина Делчево, господинот Горан Алешевски. Ние отпочнавме од подамна со подготовките за реализација на овој проект. Нешто што е значајно и што ни се случи минатата недела е дека фолклорната група Копачка учествуваше на фолклорниот изворен фестивал Ињево 2012-та, Гајда во Ињево фестивалот, и нашата фолклорна група изворено таму се представи. Добро познатото наше оро Копачка најде на бурни аплаузи. А женската фолклорна група изведе од својот репертуар точки, еден обичај по прелќа или по предулка, и ора и песни. Узунски Димитар ја исполни песната заедно со Перса Георгиевска и ја исполнија песната Паумпое. Сето тоа беше проследено со бурни аплаузи и на дополнето и даде еден вака целосен впечаток уба со изворедната наша носија, зашто сите членови се ангажираа да бидат што поавтентични во носијата, што пооригинални и изворна да биде носијата. Посебно женскиот дел имаше саи кои ги носеше од пред 100 години. И кога на крајот се прогласуваа наградите, ние се најдовме на таа листа, значи на оригинална, најавтентична, најкомплетна, најоригинална носија. Ја земавме првата награда и кога се прогласуваше, беше кажано дека има потури од пред 100 години, има опинци свински што се носеле уште кога Димитар Узунски не бил роден и така натака. Тоа беа коментарите од жири комисијата. Инаку се представувавме во конкуренција на 16 други групи од Република Македонија и беа доделени повеќе категории на награди, ние оваа награда ја зема. Инаку ова е втора награда на фолклорната група Копачка за оригиналноста и впечатливоста на носијата. Минатата година исто така ја освоија првата награда на фестивалот Илинденски денови во Битола.